Затоа што таа политичка аргументација станува дел од правен процес, таму правда нема. Бидејќи за да има правда, не смее да има политичка селективност. Па еден од тие кој што има ургирано за еден осомничен да биде ослободен, сега е градоначалник. Го има докази. Вештачењето на ДЗС, вика, тоа е официјално, службено вештачење на ДЗС. Доколку внатрешната влезно-излезна врата, двокрилна, била отворена, бројот на жртви и повредени би бил драстично помал. Тоа упатува на фактот дека таа врата била затворена. Во повеќе искази на сведоци се тврди дека при влезот во дискотеката од страна на униформирани полициски службеници и полицајци во цивилна облека, вратата, влезно-излезната врата била затворена. Каде се на одговорност повикани овие? Ако е така, тогаш тие што ја затвориле вратата придонеле бројот на жртви да биде поголем. Зидовите гипсани околу таа врата се скршени заради тоа што на оваа влезно-излезна врата двокрилна си имаат заглавено неколку десетици луѓе. Во еден исказ се вика: „Излегов да пушам цигара, кога се вратив, кога се свртев, видов само зид од луѓе заглавени у врата.“ Бидејќи кога се буткале да ја отворат вратата, у еден момент се крши бравата и сите нагрнуваат каде се тие што затвориле вратата.